Да, машините за пирање и сушење се едно наше ветување кое што го дадовме во минатото и на кое што веќе се работи. Информиран сум од страна на Министерството за образование дека веќе тимови на Министерството ги имаат посетено сите 10 студентски домови во земјата, имаат направено проценка колку каде е потребно да се набават вакви машини. После таа проценка направени се одредени спецификации кои што се потребни за објавување на набавката и веќе е почната процедурата со тоа што испратени се материјалите до Советот за јавни набавки кои што треба да ги одобри. Доколку ги одобри, веројатно крајот на септември би имало објава на јавен повик за набавка, а некаде во јануари веќе тие би биле достапни и би можеле да се користат од страна на студентите. Да подсетам, ова е едно од нашите 40 ветувања што ги дадовме на студентите во главно во минатата зима и пролет, кои што беа дел од еден поширок пакет за нови проекти за помагање на младите луѓе во Македонија за нивен поквалитетен живот, за решавање на многу нивни проблеми. Еден од тие 40 проекти кои што минатата пролет и зима ги ветивме, кои што главно ги планиравме да бидат дел од нашата нова програма, но со обзир на тоа дека изборите се одложија, ние не ги одложивме нашите ветувања. Значи, не оставивме на тоа дека, еве, бидејќи се одложи изборите, нема сега да го реализираме тоа, туку ќе го реализираме тогаш кога ќе има избори. Не, напротив, со обзир на тоа дека го ветивме и дека најдовме начини како да го реализираме, а ние секогаш кога ветуваме, веќе го имаме предвидено начинот како тоа ќе го реализираме, веднаш ги почнавме процедурите, иако видовме брзо дека изборите се одложија, така што веќе процедурите се во тек и, како што кажав, набавката се очекува да биде огласена негде крајот на овој месец, зависно од оценката на Советот за јавни набавки, а веќе во јануари студентите во студентските домови да ги имаат на располагање овие нови машини.